Конкретни активности, а не стратегии и акцијски планови се потребни на државата за враќање на украдените пари, порачуваат експертите по најавата дека владата ќе прави стратегија за јакнење на конфискација. Според поранешната антикорупционерка Слагјана Тасева, во моментот се што треба да се направи е да се врати функционалноста на институциите кои постојат со години, а ништо не правеа досега, отидишеа на шкрги. Значи, во овој момент мојата препорака е да не се почнува секогаш од почеток. Значи, постојат добри стратегии и добри акцијски планови. Постојат кај нас институциите, Управа за финансиско разузнавање, финансиска полиција и Дирекција за управување со конфискуван имот, но тие институции веќе подолго време се оставени да функционираат со минимум капацитети, затоа што едноставно не постоела политичка волја за да почнат тие вистински да работат. Од 2006 година се преговара наводно за формирање за единствен центар за разузнавање, меѓутоа очигледно дека за тоа немаше доволно слух. Од Министерството за внатрешни работи вела дека стратегијата е необходна. Министерот Оливер Спасовски до владата поднесе информација во која искажа потребата од отпочнување на активности за изготвување на стратегија со акцијски план за нивно спроведување, затоа што се детектирани слабости во водењето на финансиските истраги и конфискација на имотот. Опозицијата пак воздржана од коментар. Велат за стратегијата ќе одговараат, која ќе ја видат содржината. Од партијата на Груевски се сомневаат во волјата на премиерот да се фати во костец со криминалот. Се сомневаме во капацитетите и волјата на Зоран Заев да расчисти со криминалот врз основа на докази. Ако има волја, треба да тргне од собствениот случај, да престане да прави притисоци врз судот и да одговара за криминалот за кој што е гонет. Главното предизборно ветување на премиерот, уште како лидер на опозицијата, беше дека ќе ги врати украдените пари. Ветив на секаде, ќе ветам и тука, на триумфалната капија на срамот во Скопје. Ќе ставиме бројченик. И секој вратен милион евра ќе врти бројчаникот. За секој денар, за секој евро, за секој франц, за секој долар украдени пари. И назад сите украдени пари. Стратегијата за јакнење на капацитетите за финансиски истраги и конфискација е дел од агендата на планот 369, што значи дека за планот на владата е запознаен и Брисел.